Златокоса. Еднаш многу одамна си живееа маж и жена кои наскоро очекуваа да им се роди дете. Во задниот дел од куќата имаше прозорец од кој се гледаше прекрасна градина. Градината беше обкружена со висок ѕид и никогаш не се осмелуваше да влезе во неа, бидејќи и припаѓаше на една многу моќна вештерка. Еден ден, жената стоеше покрај прозорецот и здогледа прекрасна зелена салата во градината на вештерката. Таа знаеше дека не смее да набере од салатата и со време почна да се разболува и стануваше се послаба и побледа. Ох, мрмореше, ако не можам да каснам од убавава салата, ќе умрам. Бидејќи мажот многу ја сакаше жена си помисли дека по секоја цена мора да набере малку салата. На зајдисонца мажот се качи преку ѕидот и влезе во градината. Тој набра малку салата и ја однесе на жена си. Бидејќи салатата беше многу вкусна, незе повторно и се пријаде, но овој пат желбата ѝ беше посилно од порано. Виде не виде, мажот пак отиде да набере малку салата. На зајдисонца тој се качи преку ѕидот, но се престраши кога вида дека пред него стои вештерката. Како се осмелуваш да крадеш од мојата градина? Му рече таа. Ќе страдаш поради својата дрскост. Ве молам, поштедете ме, и рече тој. Жена ми ја здогледа вашата салата од прозорецот и толку многу посака да ја проба, што ќе умреше ако не ја наберев малку. На вештерката малку и помина лутината. Му рече, што ме така, набери салата колку што сакаш, но под еден услов. Кога ќе ви се роди детето, ќе ми го дадете мене. Ќе се грижам за него како да сум мајка. Бидејќи беше преплашен, мажот се согласи. Штом се роди детето, вештерката го зеде кај себе. Бидејќи беше девојче, ја нарече Златокоса, а така всушност се викаше салатата што ја сакаше мајка ѝ. Златокоса беше најубавото дете што никогаш се родило. Кога наполни 12 години, вештерката ја затвори во една висока кула што се наоѓаше сред голема шума. Кулата немаше ниту врата, ниту скали, само еден мал прозорец на врвот. Кога вештерката сакаше да влезе, ќе застанеше под прозорецот и ќе извикаше. Златокоса, Златокоса, пушти ја надолу својата коса. Златокоса имаше прекрасна долга коса, убава како чисто злато. Кога ќе ја слушнеше дека вештерката ја вика, ќе ја пуштеше својата долга плетенка низ прозорецот и старата вештерка ќе се изјазеше по неа до врвот на кулата. Неколку години подоцна, еден ден низ шумата јаваше принц. Како што се доближуваше кон кулата, така подобро слушаше како некој милозвучно пее. Магепсан, од убавата песна, застана да ја слуша. Тоа беше Златокоса. Таа се чувствуваше осамено и затоа пееше, а низиниот звонлив глас се разлеваше низ шумата. Принцот копнееше да види кој пее толку убаво, но немаше врата за да влезе во кулата. Тој беше толку воодушевен што секој ден се враќаше во шумата. Еден ден принцот ја слушаше песната на Златокоса, скриен зад едно дрво, кога ја виде старата вештерка и слушна како вика. Златокоса, Златокоса, пушти ја надолу својата коса. Златокоса ја пушти надолу својата коса и вештерката се изјази по неа. Ако така може да се качи до врвот, тогаш да се обидам и јас, си помисли принцот. Следниот ден на зајдисонца, принцот дојде до кулата и извика. Златокоса, Златокоса, пушти ја надолу својата коса.
Златокоса ја пушти плетенката и принцот се качи во кулата. Таа одпрвен беше преплашена од младото момче, кое никогаш дотогаш не го видела. Затоа принцот изборуваше многу нежно и љубезно. Тој кажа дека толку многу му се допаднало незиното пеење, што морал да ја запознаат. Златокоса престана да се плаши. Принцот почна често да ја посетува. Кога еден ден ја побара за жена, таа му одговори: "Многу би сакала да се омажам за тебе, но како ќе слезам од кулата?" За миг размисли и му рече: "Од сега натаму, кога ќе доаѓаш да ме посетиш, понеси со тебе клопче свилен конец. Од него ќе си направам скали. Потоа ќе слезам по скалите и ти ќе ме однесеш со својот коњ." Принцот ја посетуваше секоја вечер, затоа што вештерката беше кај неа преку ден. Вештерката не знаеше ништо за тоа, се додека еден ден Златокоса, не размислувајќи, ја праша: "Зошто ми е потешко тебе да те влечам нагоре отколку принцот? Него го повлекувам за еден миг." "Лошо дете," извика вештерката. "Мислев дека сум те сокрила од сиот свет, а ти сепак успеа да ме надитриш." Таа ја грабна косата на Златокоса и зеде ножички. Сеч, сеч, се слушна потоа. Прекрасната плетенка лежеше на подот. Вештерката беше толку сурова, што ја прати Златокоса да живее во една пустина. Вечерта вештерката ја заврза плетенката на куката од прозорецот. Принцот дојде и извика: "Златокоса, Златокоса, пушти ја надолу својата коса." Вештерката ја пушти плетенката од прозорецот и принцот се изјази по неа. Наместо неговата сакана Златокоса го пречека старата вештерка, која злобно се смееше. "Ха-ха, мислеше дека ќе ја видиш убавата птичка, но таа одлета и повеќе нема да пее. Никогаш повеќе нема да ја видиш." Принцот беше многу тажен. Беше очаен да скокне од кулата. Успеа да преживее само затоа што падна врз трнливата грмушка. Острите трња му ги повредија очите и тој повеќе не можеше да гледа. Принцот луташе слеп и тажен из шумата. Јадеше само корење и бобинки и тажаше и плачеше по својата сакана. Со години талкаше од едно до друго место и беше многу несреќен и беден. На крајот, утриот слеп принц дојде до пустината каде што живееше Златокоса. И додека очајно луташе, одненадеж слушна познат милозвучен глас што пее. Принцот нестрпливо го следеше гласот и кога дојде сосема блиску до него, Златокоса го виде и го препозна. Таа му се фрли во прегратка и заплака од радост што повторно го гледа. Но и од тага затоа што беше ослепен. Две нејзини солзи капнаа во неговите очи. Очите веднаш му се разбистрија и тој прогледа. Принцот ја поведе Златокоса во своето кралство, каде што ги пречекаа со голема радост и олеснување. Направија свадба и си живееа среќно до крајот на животот.